119 години од Илинденското востание, 78 години од Асном, Македонија утре ги чествува двата Илиндени, столбовите на македонската државност. Димитар Ковачевски како премиер за прв пат во Крушево на Мечкин камен, председател на државата Стево Пендаровски по 18 години, повторно во манастирот Прохорпчински, близу српскиот град Бујановац. Утрешното празнување ќе се разликува и по тоа што 5 години по подпишувањето на договорот за пријателство, а по 3 години заедничка прослава, годинава Македонија и Бугарија Илинден нема да го слават заедно. За првиот председател на Собранието на Самостојна Република Македонија Стојан Андов, тоа воопшто не треба да загрижува. Важно е, вели тој, дека Македонија празнува според договорот. Ние Кирил и Методи си го прославивме ли? Така ли? Мишо не е нас гајале. Нека не го слават ако сакат они. Ние си славиме така како што е договорено. Тој шо отстапува договор, нек си постапува по своји наоѓа. А откако председателот Пендаровски предходно најави чествување на двата Илиндени во неговата резиденција на Водново Скопје, подоцна откри дека заедно со македонска делегација после 18 години пауза ќе оди во манастирот Прохорпчински во Србија, каде што всушност се одржало првото заседание на Асном. Пендаровски не прецизира дали таму ќе биде чествуван празникот или тоа ќе биде само посета, затоа што председателот на Собранието Талат Џафери пак ќе биде во Пелинце, каде што се и чествува Асном, за Овандо вели дека му дар потек на Пендаровски. Мислам оти председател Пендаровски мудро одлучил да иде во Прохорпчински, затоа што тамо е нашата историја. Оттаму нашата независност е прогласена. Туку сето тоа е во рамките на Европската унија. Сите работи се тамо сведени и тргнати се овие политички работи на страна, а само оние кои се однесуваат на дневните проблеми кои се решават, тие се сега надлежност на Европската унија. Освен државниот врв, утре бројни делегации ќе го одбележат празникот со положување цвеќиња на споменикот на првиот председател на Президиумот на Асном Методи Андонов Ченто, а годинава е најавени обраќање на председателот на МАНУ Љупчо Коцарев од традиционалниот сенароден собир во битолското село Трново.